За 4089 ученици во основно и во средно образование во Кочани започна новата учебна 2018-2019 година. Во петте основни училишта годинава се запишани вкупно 310 правачиња во 20 паралелки, 27 ученици повеќе од минатата година. Средното образование го започнуваат 262 ученици во двете средни училишта, гимназијата Лјупчо Сантов и Гошо Викентиев, каде ќе учат 1334 ученици. Оваа учебна година во основното музичко училиште Ристо Јуруков ќе учат 142 ученици, од кои 15 се во прво одделение. Успешен почеток во новата учебна година на учениците што го започнуваат средното и основното образование им посака и граноначалникот на Општина Кочани Николчо Илиев. Направивме иницијатива да ги посетиме сите училишта кои гравитираат во Општина Кочани, се со цел најпрвен да ѝ дадеме признание на децата кои почнуваат во прва година во средните училишта, како и првачињата во основните училишта. Граноначалникот Илиев ја искористи приликата да поразговара со раководните лица на училишните установи за старт на учебната година, откаде е констатирано дека со мали недостатоци училиштата во главно се подготвени за новата учебна година и пречек на учениците и одвивање на наставата. Што се однесува до хигиената, направени се потребните оправки толку колку што дозволува средствата. Она што треба секако во иднина да се размислува за една поцелосна реконструкција на поголем дел на училиштата, тоа е тема на која разговараме отворено секојдневно и бараме решение, односно решението во изнаоѓање на соодетни средства кои ќе бидат доволни за да ги поправиме училиштата и да ги доведеме во една нормална, каде што навистина децата покрај учењето ќе имаат и солидни услови за престој во училиштата. Превозот е исто така една тема за која што разговараме подолго време. Вие сами знаете дека обврска на училиштата, односно на Општина Кочани, е да организираме превоз, бесплатен превоз на учениците до училиштата. Тој процес кој трае доста долги години и кој е организиран во минатото на начин како што е организиран, ние утврдивме како локална самоуправа одредени недостатоци, бидејќи училиштата тонат во долгови, во огромни долгови, кои износи се незамисливи за да се расчистат така лесно и едноставно. И мислиме дека ако продолжиме со тој начин на организирање на училишниот превоз, дека училиштата еден ден ќе се доведат во ситуација да не можат нормално да функционират. Од тие причини, покрај транспарентниот однос и разговор со сите инволвирани како директори на средните и основните училишта, така и со надлежните министерства, се дојде до заклучок дека ова е една состојба која што на подолг период е неодржлива и поради тоа дојде иницијативата за измена на Законот за превоз на ученици во основните и средни училишта, кој што денеска ќе биде донесен по итна постапка и ќе биде применлив веднаш, а Општина Кочани ќе биде подготвена да го прифати истиот и по донесување, додаде Илиев, веднаш ќе се пристапи кон организирање на превоз на учениците. Денеска во парламентот, законот кој ќе биде ќе донесен, од прилика ќе се однесува дека образовните институции, училиштата се должни да организират превоз на учениците по пазарни цени и со превоз преку редовните линии кои ги имаат добиено превозниците кои имат лиценци, соодветни лиценци за тој вид на превоз. Значи, едно горшиво прашање, очекувам дека ќе биде разрешено и со тоа ќе возможиме да заштедиме доволно средства со кои училиштата ќе ги направиме да бидат пристојни за престој на нашите дечиња, а исто така ќе возможиме дел од долговите да ги враќаме со рационализацијата токму на овие трошоци. Навистина за ова ни требаше многу време и многу енергија и сметам дека сме на крајот на решението на проблемот кој навистина не измачуваше доста години и направи доста штета во поглед на долговите на училиштата токму со превозот на учениците. Училиштата подготвени за новата учебна година внесоа одредени новини за одвивање и полесно совладување на наставните содржини. Конкретно во основното училиште Никола Карев, во училишниот двор нацртале разни игри за учење преку забава, како и за побрзо и полесно учење на таблица множење и делење, која што е нацртана на скалите во училишната установа. Оваа година нашето училиште има промени, така да подготвено
Заедно со наставниците работевме на уредување на училиштето и се надеваме дека преку игра, преку забава, учениците полесно ќе учат и полесно ќе ги совладуваат методските единици, се со цел за подобро усовршување на нивните знаења. Денес во нашето училиште за прв пат зачекорија 139 нови правачиња, од кои 115 правачиња во Централното училиште, 20 правачиња во Подрачното училиште во село Горни Подлог и 4 правачиња во Подрачното училиште во село Бели. Во оваа прилика уште еднаш би сакал да им посакам многу пред се здравје, успех и среќа во новата учебна година, како на правачињата, така и на сите останати ученици од нашата општина. И во однос на затоплувањето и подготвеността на училиштата за предстојната зима, градоначалникот Илиев информираше дека јавните набавки за затоплување на училиштата се направени и поголем дел од училиштата имаат залиха на нафта од претходната година, а останатите навреме ги имаат завршено тендерските постапки и во тој поглед училиштата подготвено ја дочекуваат учебната година.